Ова се настаните за денес. Променливото време влие и на граѓаните. Колку свитни колчани се одлучуваат за брак. Да се изврши плаќање на заостанатите долгови за радиодифузната такса. Се враќаме по рекламите. Добре дојдовте во светот на информатичката технологија. Netcom, единствен сертифициран сервис за компјутери и периферни единици. Во Netcom вршиме продажба и сервис на сите видови компјутери и компјутерски компоненти, лаптоп компјутери, сервери, периферни единици, печатари, мултифункционални печатари, скенери и друго. Netcom компјутери на улица Кочорацин 35. Сигурноста не доаѓа случајно. Таа е резултат на искуство, традиција и знаење. Сигурноста има ново име. Осигурување Македонија, Виена Insurance Group. Честите промени на времето имаат големо влијание и врз луѓето, особено хронично болните и метеопатите. Изминатиот период поради наглите промени на температурите во јавниот здравен дом во Свети Николе е забележан пораст на пријавени пациенти кои имаат нарушување на здравствената состојба токму поради променливото време. Разговаравме со директорот на здравниот дом доктор Мирче Јосеф, специјалист по интерна медицина, за тоа како влијае климатските промени на луѓето и што треба да превземат за да се заштитат во вакви услови.
Одлуката која беше донесена на 17-тата седница од страна на Советот на Општина Свети Николе за доделување на парични средства во износ од 500 евра на лица постари од 40 години кои ќе склучат брак во периодот од 1 февруари, сепак има свој бенефит. И покрај сите негативни коментари, веста се расшири многу бргу. За некого беше абсурд, за некого добар потек од страна на градоначалникот за да ги мотивира и поттикне оние повозрасните да создадат свое семејство. Како што напомена и тогаш градоначалникот Зора, ова е само мала мотивација да основаат свое семејство, како би се зголемил наталитетот во општината. За период од 4 месеци откако е донесена оваа одлука, има склучено 6 брака.
Купната бројка на склучени бракови на ниво на целата општина во периодот од 1.1.2014 година до 31.2014 година е 29 склучени брака, што е за 6 брака повеќе споредено со минатата година истиот период. За 31.660 фирми, правни лица и вршители на дејност доставени се опомени поради заостанат долг за радиодифузна такса во вкупен износ од 37.302.307 денари. Управата за јавни приходи известува дека од следната седмица ќе отпочне и доставата на опомени за над 100.000 граѓани. Доколку фирмите и граѓаните не го платат долгот во рок од една седмица од денот на приемот на опомената, Управата за јавни приходи ќе отпочне постапка за присилна наплата на долговите, при што трошоците за постапката паѓаат на товар на обврзникот. Со цел да се избегнат трошоците и мерките за присилно наплатување на долговите, од УЈП апелираат обврзниците во најкраток можен рок да извршат плаќање на заостанатиот долг. Овде завршуваме со информативниот блок. Продолжуваме со спортот. А ова се настаните од спортот. Лазаров во тимот на сезоната во Асобал Лигата. Пораз од Романија на првиот тест. Кержаков го ублажи киксот на Акинфеев. Се враќаме веднаш. Кире Лазаров ја круни са одличната година во Шпанската Асобал Лига, откако беше избран во идеалното друштво за изминатата сезона во елитното ракометно друштво во земјата во која настапува. Македонскиот ас освои се што можеше да се освои во тимот на Барселона, завршувајќи ја сезоната без ниту еден претрпен пораз. Со оглед на фактот дека беше најдобар стрелец на Барса, сосема логично е што токму нашиот бомбардер е еден од предводниците на идеалниот тим на сезоната, заедно со уште 4 соиграчи.
Македонската селекција за играчи до 17 години загуби убедливо со 4:1 на првиот од двата пријателски надпревари против соодветната селекција на Романија. Романците се покажаа како цврст противник за нашите момчиња, не дозволувајќи ниту малку надеж за поволен резултат. Единствениот погодок на нашата селекција беше дело на Милан Ристовски во 61-та минута од средбата. На последниот надпревар од првиот круг на светското првенство во Бразил, Русија и Јужна Кореја во групата Х одиграа без победник 1:1. Максимално коректен надпревар на двете страни, но неквалитетни први 45 минути. По ударот на Ли Кен Хо во 68-та минута Кореја стигна до водство од 1:0, но поради кикс на голманот на Русија Аким Феев. Спасувајќи ја од пораз својата селекција, Кержаков во 74-та минута го ублажи киксот на Акинфеев, па Русија со конечни 1:1 останува во играта за пласман во 8 финалето на шампионатот. Завршуваме и со спортот. Останете и погледнете ја временската прогноза. И денес имаме променливо и облачно време со сончеви периоди, попладне нестабилно, на повеќе места со поројни врнежи од дожд и засилување на ветрот. Во источните делови локално се очекува процесите да бидат поинтензивни во форма на невреме со изолирана појава на град и електрични празнења, особено доцна попладне и во вечерните часови. Максималната температура ќе се движи од 22 до 30 степени. И утре ќе се задржи променливо и облачно време на повеќе места со поројни врнежи од дожд, грмежи и засилување на ветрот. Локално се можни поинтензивни процеси со изолирана појава на град и електрични празнења. Јас ви благодарам за вниманието. Со нови информации следете на утре во истиот термин. Пријатно!